Потекнувам од побогато семејство. Мојот живот беше среќен. Има все што ќе побарав и бев многу среќна се до својата 12-та година. Од 12-та година наваму, мојот живот како да се скрати. Во нашето село се беше убаво. Се беше на свое место. Само нешто не чинеше, а на тоа нешто беа жртви девојчињата. Луѓето од нашето село беа многу суеверни. Дали поради таа суеверност, или пак поради некаков непишуван закон, во нашето село немаше девојче кој не беше верено во 12-та година, понекогаш дури и порано. Голем број мои другарки веќе беа верени. Мислам дека се чувствуваа многу срамливо и се оделуваа од другарите и нас другарките. Во 12-та година таа несреќа ме снајди и мене. Заради мене си мислев, срам да им ја. Татко ми се обиде да ми објасни, седна до мене и почна да спори, дека тоа било тука закон, дека Господ ќе не казни ако му се спротиставуваме и уште многу други работи, но мене ништо не можеше да ме утеши, ниту пак смири. Срцето силно ми чукаше и ми се чинеше дека прилега на една булка, скината во расцутот на младоста. Баш така. Утре ден да требаше да се оди на училиште. А како да одам јас? Мислев дека сите ќе ми се смеат. Секакви мисли ми доаѓаа в глава. Како ќе го погледнам својот вереник? Солзи ми навреа на очите. Не можев да издржам и почнав да плачам. Кога вликов во училиштето, сите гледаа во мене. Се двоев од моите мали веренички и погледнува во секого. Не можев да погледнам. Од другарка ми слушнав дека мојот вереник учи во соседното оделение. Кога се сретнаме во ходникот, ги свртевме главите еден од друг. И нему му беше тешко, предпоставувам. Зар моите и неговите родители не беа свесни дека не ги земеа со ништата, дека не ги раскинаа срцата на два дела? Не веруваат во 12 години, баш сега кога се не интересира. Кога растеме, се развиваме и сакаме да се играме и шегуваме. Па ние сме уште деца. Ја се уште најмногу ја сакав мојата стара кукла. И никогаш не сум помислила дека на 12 години би можела да станам сопруга. А мислам дека и на мојот вереник, со кој туку така проаѓајќи низ училишните ходници, понекогаш се погледнувавме. Ако и утре може би ќе ме биде вистински сопруг, беше многу тешко. Ги гледам другарите и другарките. И во ниедни очи не можам да ја најдам онаа среќа, оној сјај. Може би затоа што растеме под некој притисок, или пак затоа што некој своето срце го подарил некому на кој што не смее. Велат, убава е првата љубов, а ние не сме почувствувале, не сме ги вкусиле нејзините први плодови. И еве, секогаш кога ќе помислам дека другарот до мене, другарот со која делам училишната клупа, со него во иднина треба да градам нов живот. Токму затоа тешко ми е. Тогаш ми иде да се фрлам како лавица и да го скршам овој јарем, да се нафрлам на родителите. Тие се виновни за сето ова. А немотна сум, како да сум заробена, заврзана со синче. И се така растам потиштена и несретна. Еве, веќе наполнив 11 години, а се уште не сватив зошто е тоа така. Верена сум уште од мала. Секако тоа се некои стари обичаи, но мене тие не ми се допаѓаат. Не ми се допаѓа невереникот кој подоцна ќе ми биде доживотен сопруг. Но што можам јас? Затоа се виновни моите родители, што уште однапред ја решиле мојата судбина. Мене ми е тешко и ми иде да заплачам. Не можам веќе да ги трпам тие исмејувања. Секој ден едно исто. Се прашувам до кога вака. На прашањето не можам да одговорам, но знам дека со него нема да имам слога и добар живот. Се викам Шаиноска Назира, ученичка сум во 8-3 оделение при Централното основно училиште Маршал Тито, село Лабуништа.
Ние во нашиот клас сме 29 ученици, од нив се 19 машки и 10 женски. Од тие женски повеќето се свршени, но само јас сум несвршена. После завршувањето на основното училиште, мислам да продолжам во друга школа. И моите другарки сега сите сакаат да учат, но бидејќи тие биле свршени од порано и така и да можат да бидат ослободени од нивните родители, тие имаат срам од своите свекарви, свекари, девери, золви и други. Јас се викам Кормаковска Нашивка, живеам во село Лабуништа, ученица сум од 8-3 оделение. Откако ќе изучам 8 оделение, може би ќе учам за Шнајдерка. Живеам во Ваструшко село што по природата е многу убаво, но по старите обичаи не е. До кај 7-8 години се чувствував навистина убаво. Го живеев своето детство. Иако живеам во сиромашно семејство, повеќе браќи и сестри, но сепак ми беше убаво. Трчав безгрижно, играв, го пасев добитокот по ливадите, берев цветиња, плетев венчиња, се радував на животот. Кога тргнав на училиште, бев радосна и весела. Со задоволство ги пишував домашните и ги учев уроците. Иако родителите не сакаа многу да учам, повеќе ме тераа да работам низ куќа. На училиште имав многу другарки, се дружев со сите девојчиња. А обичајот кај нас беше со машките да не се дружиме многу, но јас бев палаво девојче и играв со сите деца. Домашните честопати зборуваа за свадби и свршувачки, но јас не бев присутна во таквите разговори и не ме интересираше тоа. Јас најповеќе играв, работев, што ќе ми рече дома, ако ги имав слободно време сакав и да читам. Но дојде и најтажниот ден во моето детство. Едно попладне враќајќи се од училиште, со моите другарки ни разговор, одеднаш пред нас излезе на патот едно магаре товарено со дрва и по него едно детиште со стап во раците и со бушава коса. Туку една од другарките додаде: "Ти си му свршеницата." Ме пресече со тој збор, па ми застана здивот за миг. Потоа викнав: "Не е вистина. Јас немам свршеник, а и не сакам некој да се игра со мене и со мојата судбина." Потоа ми прииде едно повозрасно девојче, сакаше да му утеши со зборовите. Сестричке, таква е нашата судбина. Ние во ова село живееме туѓ живот. Влечеме туѓ товар на грбот, а не нашиот собствен." Лабуништа, печалбарско село, својата екзистенција ја наоѓа преку печалбарството. Од памти века тоа било растурено по разни места, а денес е современо печалбарство растурени во Словенија на привремена работа во страната и сето тоа. Меѓутоа, колку што печалбарството носи добри работи, носи и лоши, тоа ние, наставниците, го почувствуваме, затоа што детето останува на грижа само на мајка му, која што има некоја и повеќе деца и потешко му обрнува внимание. За последниве 5-6 години направивме ние нешто во емансипација на женското дете, кое што на вистина своето слободно време го наоѓаше само низ везењето и дајрето околу 4-5 сатот попладне. Така тие се собираат девојчиња без присуство на машки, затоа што ако дојде присуство на машко, веднаш од оние така регресивни сваќања ќе почнат луѓето да мислат дека тоа девојче е така расипано или било во тој смисол. Но сепак тоа одиме корак напред со тоа што веќе денес се школуваат и некои девојчиња во средните училишта, се почувствува еден напредок, особено кај муслиманскиот дел. Во тој смисол ние повеќе активистите сме дискутирале на тоа, наставниците сме давале рака, особено кај женската младина, да можеме да им помогнеме, ги форсираме така речено во културно-уметничките програми, само колку да може самото себе да си најде слобода. Сметаме дека за проблем и кочница во развојот на женското дете и малата свршувачка, што е особен проблем, особено во нашето село, каде што детето е предодредено женското само за да седи дома и да гледа фамилија, додека за школу не се мислеше, затоа што по оние тврдења религиозни дека детето женско е само за дома, да раѓа деца, а не да биде човек сам за себе онаков како објект и субјект во општеството. Што значи дека веќе на некој начин ние неколцина така речено
жртвувавме да по цена и на тоа да бидеме малку игнорирани, меѓутоа ние сметаме дека детето е исто како што сум и јас и затоа патот да си го одбира самата себе. Затоа кочница е само малата свршувачка, но да ви кажам дека во последниве барем 2-3 години чувствуваме и осеќаме, гледаме дека негде околу 2-30 машки не се вршат, исто така и женските си го гледаат патот низ школувањето и образованието да го продолжат. Раната свршувачка кај нас почнува уште од 5-6 деление и така нагоре. А бидејќи јас имам голема слобода од моите родители и имам мисла да продолжам некаде на школување, иако ми предлагаат да се вршам, мојата рана свршувачка имам одложено. Јас имам желба после основното училиште да продолжам во Охрид средно медицинско образование, а исто после средното медицинско образование имам мисла да продолжам на медицинскиот факултет. Иначе сум учесник во фолклорната група што се одржува во нашето село во различни представи, манифестации и друго. Во слободно време јас со моите другарки одиме некаде на екскурзии, одиме во диско, одиме некаде на музика, во кино и на други места. А иначе, кога имам слободно време, исто читам разни книги, разни вестници и друго. Во мојот клас има 10 девојчиња, од тие 10 6 се верени и затоа кога ние ќе бидеме во друштво, се разбира тие малце поинаку се од нас. Во разговорот сепак толку слободно не можат да разговараат со нас. Па така во друштво си разговараме кој каде ќе оди понатака, каде ќе продолжи да учи. Па некој во Охрид вика, некој Струга. Ако ние, например, сакаме да одиме на кино, треба да одиме во Струга, затоа што кај во нашето село нема кино. What's up there? Dust. May I see? Sure. Oh, there's lots of room. We shouldn't have any trouble. You? You're right. There's lots of dust up there. Laughter becomes you. I guess the best thing for me to do is to hand you the boxes one at a time, don't you think? Yeah, okay. How are you doing? Hermie, what's wrong? Are you all right? Yeah. Well, your leg is shaking. I don't think your ladder's too good. Do you want me to hold it? Hand me another box. Come on down. Good job. Yeah.
You really must let me give you some money. No, I couldn't take any money. But you have to. I couldn't possibly have gotten those boxes up there myself. It's okay. I like you. It's very sweet of you, Hermie. I like you too. I mean, I don't like many people. Hermie! Hey, Hermie! Еден од проблемите за раздвижување на женскиот пол надвор од лабуниште и нивното движење надвор од него е и раната свршувачка, како и исклучувањето на прераните бракови. Не можам да речам дека нема и денес не постојат такви прерани вршувачки како исклучување на бракови, меѓутоа ако направиме една споредба со порано, можеме да речеме дека представува за еден дел минатост. Така да, кога вршам споредување, сакам да речам и тоа, пред 10 години, значи, реткост беше да се сретне во 4-то и 5-то одделение, па дури во 6-то одделение да нема свршени млади деца. Меѓутоа, пак, денес времето кажа друго, имаме и во 8-то одделение, дури и во средни училишта, уште неверени млади деца, а што се однесува до раните склучување на бракови, и тука имаме резултати, меѓутоа, како појава присутна и денес. На тој план чиниме напори и сметаме дека ќе имаме резултати, така да денес може да сретни во лабуништа и машки луѓе од машкиот пол кои што склучуваат бракови после регулирање на војната обврска, а што порано беше навистина голема реткост. Тука е еден проблем што е девојчињата што малце се изостанати поради таа вршувачка нивна, дека сварно е теа децата овде и што од 12 години, чак и од 10 години, одма се обележува кој е девојче за кој е дете. По една линија јас сматрам дека не е убо, по друга линија ја му давам право. Слушајте му за ова сега, затоа што разонода никаква нема во лабуништа, нема, значи воопште никаква, ни културен дом што го се вика, ни некој парк, саветовалиште или некоја разонода нешто да се направи. На децата исклучиво и на машките и на женските таа му е една едина разонода и тоа е сварно така зедено дека да има со нешто занимација и тому е нему исклучива и на женското и на машкото една занимација се заверило, не е битно дали тој е способно дојдено за да има таков saстанок со женското, али веќе една разонода со нив вршат. Јас сум зафатен, она е зафатен од тука, тоа е голема сметња и за да далje сварно не може да се просперира на овај начин. Се има и родители кои теа нешто го успораваат. Јас имам некој случај овде се десени дека
се заверило, девојчево ќе одело на школа, па се оставило затоа што ќе оди на школа, не го сакаме. Ќе продолжило на школа. И тука е голем, јако голем проблем. Бракот е една нормална појава овдека во Лабуништа со така млади, бидејќи рековме разонодата е немаат. Друго, местото печалбарско е такво и ако не е уште тој брак, децата моје да залутаат и да не бидат и за куќа. Јели имаме и такви случаи кои се оженати со по 2 или 3 деца, млади, чак и војска можда не служени, а веќе се ожениле со други и ствараат компликации овде. Нападнал на добро место, на добро друштво, по Словенија или по другите градови или по Германија, младост е младост и тој, значи, нашол шанса, не промислил подлабоко дали теа нему ќе му пречи надалje во живота, се оженил таму и створил фамилија и во Словенија и овде кои такви проблеми имаме неколку. Во нашава населба се чинат големи напори учениците кои што учат во осмите оделенија да тежат и понатака да го продолжат нивното школување. Тоа е прв момент. Втор момент е тоа што еден голем број на машки ученици, а сега веќе ги имаме повеќе од 80 натаму, го продолжуваат своето школување и не се вршат како што беше тоа појава порано. А од тоа пак, од друга страна, се јавува дефицит во женската младина, која што и таа тежи на еден начин да одржи една равнотежа и во тој поглед и таа настојува да го продолжи школувањето во средните училишта. Денес ние имаме и ученици од женската младина кои што веќе студираат на факултетите во Скопје. Во нашето училиште разликата помеѓу оние деца кои што се свршени и овие деца кои што настојуваат да го продолжат своето школување е голема. Во тој поглед, кај тие деца кои што школувањето не настојуваат да го продолжат, односно се свршени, а исто и таквите девојчиња, тие на некаков начин се неактивни на часот, неактивни се во надвор од наставата, натаму неактивни се во школското двориште, често пати бараат начин да се движат, да го напуштаат часот, натаму бараат можност да бидат ослободени од настава за одреден период, што тоа ние никој пат не го дозволуваме, нити пак сме го дозволувале, а додека оние девојчиња и деца кои што се активни во наставата, доста се слободни во учењето, натаму отворени се надвор од учењето, тие ученици се навистина заинтересирани во наставата и од тие ученици уште сега ние веќе знаеме дека тие тешко родителите можат да ги свршат, иако кај некои ученици родителите тежат, но не наоѓаат успех во тоа. Па јас уште од мала кога заедов школа имав желба за да изучам нешто или да продолжам во други школи. Така во нашето село да ги праќаат некои родителите, бидејќи од мали ги свршуваат и да ги праќаат на школа. Од мојата генерација има кои девојки се мажени, така да некои се останати имаат бремени, мали браце. Јас сакав да се школувам, ама беше желба и на моите родители, бидејќи сакавме да се школуваме, а од кај нас толку не одеа и зато сакавме да се школуваме. Од мојата генерација имаше и свршени девојчиња, само тие не смеа да одат, не ги пуштаа. А ние бевме неколку само несвршени. Од мојата генерација, само од мојот клас, само јас отидов на учење и една другарка во Охрид по медицина. А од другиот клас дојде уште едно и бевме 3 девојчиња се сторивме за школа да одиме. Повеќе немаше. После по нашата генерација дојде уште 3 и сега идат повеќе.
Кога тргнав ја на школа, бев верена, бев свршена. Но родителите од машкото не се сложува. Татко ми му даваше можност за и тоа да се школува, па пак да се земаме. Но тоа не се сложуваше со тоа, бидејќи беше и послаб ученик. И татко ми му рече ми да се школува титото, но тие не се сложува и откажавме. Тоа бев ја што откажав. Па мене во тоа не ми сметаше ништо, пошто ја кога ме даде татко ми, бев мала, 7 годишна. Не ми може да се му сметаше нешто, пошто беше таа од моја страна, од негова страна не беше тоа. Па мораш мало да се чувствуваш ко неубаво душата ту. Па тие што се тука не може да одат како што ние ќе одиме во друштво, во се. Тие има да седат дома, пошто не му дозволават мажот, пријателите кучни. Тие имаат и деца, немаат каде да излизат, а ние сме послободни. Како прво да ви кажам, јас сум Салковски Рамадан од село Лабуништа. Прво девојче моје je појдено школа 8-летка да заврши. Ми се бунеја селаниве. Како, што, зашто го пушташ 8-летка школа? А јас си знаев своето, си го пуштив, па ми е способно за све. Способно за све ми е момичето. И сите деца што имам, 4 ќерки, 2 сина, свите имаат завршено 8-летка. И свите ми се борат како што требите. Нашите стари обичаи се многу лоши, но ние да не бидеме слепи пак, да им веруваме. Нашата судбина е во туѓи раце, но затоа не грижи се ти. Ете, си одиш на училиште. Ако го гледам добро учиш, па учи си и биди упорна. Како јас и другите. Не дозволувај друг да не води за раце и патот крив да не го покажува, а не вистинскиот. Еве, јас ќе бидам лекарка кога ќе завршам. И тоа во селото наше. Па ние да им го покажеме вистинскиот пат на постарите. И сами судбината да делиме. И мене ме свршило уште кога сум била во пелени. За некој си што на родителите им одговара. Но јас се молчам и учам. А со срце сама се велам. Само училиштето да го завршам. Та јас ќе им покажам свршувачка. Сама ќе си го изберам свршеникот што мене ќе ми се допадне. А на моите родители, тие си играат со животот мој. А нас не прашуваат дали го сакаме или тој нас не сака.